Државата ќе ги субвенционира домаќинствата кои селските куќи ќе ги претворат во туристички апартмани. Газдите ќе добијат поврат на 60 одсто од трошоците за оваа намена, но не повеќе од 3000 евра по домаќинство. Објектот мора да биде уреден согласно традицијата на крајот во кој што се наоѓа, како и да се служи храна вообичаена за тоа подрачје. Целта на мерката е да се подобри туристичката понуда и да се развие руралниот туризам. Луѓето кои доаѓаат го бараат она што е традиционално, она што е специфично за тој регион. И, значи, доста луѓе го бараат тоа наше традиционално јадење. И баш заради тоа ние се обидуваме сега да ги анимираме и да почнеме да им помагаме на луѓето во руралните средини. Аплицирањето за мерката ќе почне месецов и ќе биде по принципот прв дојден, прв услужен. Трета година по ред државата ќе ги субвенционира и угостителските објекти кои сакаат да се брендираат. Доколку има потреба од нивно доуредување, 60 одсто од трошоците им се покриени. Максималната сума која може да ја добијат е 2000 евра. Тие ја добиваат ознаката национално грне. Услови за да некој ресторан или меана се брендира, односно добие средства од државата за таа намена, е да служи традиционални јадења, карактеристични за подрачјето во кое што се наоѓа, како и целокупниот ентериер на ресторанот да биде во традиционален стил. Повикот за оваа намена ќе биде објавен во март и за двете мерки ќе се земат во предвид само докажаните трошоци настанати во периодот од 1 јануари годинава до крајниот рок на аплицирање утврден во јавниот повик.